почитувани граѓани, почитувани медиуми, во текот на вчерашниот ден бевме сведоци на уште една инструирана акција на оваа клинцлиничка власт. Како што веќе знаете, вчера беше извршен претрес во домот на председателот на партијата Екимовски со налог дека постои основано сомнение за злоупотреба на службена положба во три наврати за јавни набавки. Две изведени во 2012-та и една во 2016-та година. По повеќе од очигледно инструирана и далеку од регуларно пропишана истражна постапка, без точно одредени насоки, припадниците на финансиската полиција вршеа претрес во три објекти кои по некои наоди на патствија се поврзуваат со председателот Јакимовски. Претресот се одвиваше паралелно и симултано во сите три објекти, без можност адвокатот физички да биде присутен на претресот, иако законот така го пропишува. Надминати се ингеренциите во повеќе наврати во текот на акцијата која беше спроведена во текот на вчерашниот ден, што е индикатор дека некој брза за целиот случај да биде спакуван и процесуиран. Невозможно е во еден ден да се спроведе претрес на три различни објекти од каде се прибавени наводни докази и во истиот ден личноста да се спроведе на распит, пошто веднаш е спроведен до полициска станица, каде што се чека да биде изведен пред судија во рок од 24 часа. При тоа, во овој рок од 24 часа треба да се разгледа целокупната документација што е прибавена од претресот и при тоа таа целосно да се процесуира. Самото брзање укажува дека влегуваме во монтиран процес. И покрај овие индиции, очекуваме истражните органи и судството дека ќе се ја вршат својата должност прописно, непристрасно и транспарентно во рамки на законот и сите пропишани законски регулативи. Почитувани граѓани, председателот на граѓанската опција за Македонија Стефче Јакимовски беше, се уште и во иднина ќе остане еден од најдобрите градоначалници во Република Македонија. За овој примат не се потребни зборови. За ова зборат делата и проектите кои тој ги оставил позади него. Ова не е ништо друго освен монтиран процес и хајка од страна на СДСМ за да се наруши неговиот углед, угледот на партијата и да се разводе на цврстите политички ставови кои Гром и Стефче Јакимовски ги застапуваат. Почитувани, граѓанската опција за Македонија е единствениот политички субјект кој што го отфрли и него призна Пржинскиот договор. Единствен политички субјект кој што укажуваше дека специјалното јавно обвинителство е продолжен на рака на СДСМ за политичка пресметка и елиминација на политичките противници и неистомисленици. Него поддржа договорот за добрососедство со Бугарија. Него призна срамниот договор со Грција за името. И единствена парламентарна партија која прва повика на бојкот за престојниот референдум. Бидете убедени дека монтирани и инструирани процеси ниту ќе не заплашат, ниту ќе не поколебаат во понатамошното действување. Напротив, ќе не мотивираат дополнително, јасно и гласно да продолжиме во битката и да истраеме. Ве уверуваме дека целокупното членство, заедно со раководството на партијата, го дели ставот на председателот и тој ужива абсолютна и безрезервна поддршка. Граѓанската опција за Македонија останува на браникот на државата. Битката допрва почнува. Нити ќе не закјутат, нити ќе не уплашат. За председателот битката е институционална, а за нас раководството на партијата битката ќе биде заедно со членството и граѓаните на Република Македонија. Бидете спокојни, Македонија ќе победи. Бојкот. Дали се сомневате и во хајка со останатите членови работени во општината против кои имат кривични пријави? И во текот на вчерашниот ден, не знам колку ги пратевте изјавите на председателот Јакимовски, делата за кои што се терети, сметам дека можеби да има пропуст во општинските сектори, односно и општинските служби, но не и лично на контото на тогашниот градоначалник на општината. Значи сметате дека хајката е само против градоначалникот? Јас сметам дека хајката е исклучиво поединствениот гласноговорник против референдумот и промената на името и странниот договор со јужниот сосед. Таймлајнот, односно временскиот период кој што се обработува и се спроведува цела оваа постапка, сметам дека е идеален за да може да се овозможи точно оние законски мерки кои што им овозможува на оваа тинсличка власт да го закјутат,
да го спроведат во притвор и тоа да трае секој некто од прилика 30 или 60 дена. Доволен рок за да се закрити до референдумот, односно датумот кога треба да се одржи. Што се однесува на оно што ме прашавте за останатите обвинети. Исто како и председател, како и господинот Јакимовски, тие се обвинети. Дали има одговорност? Има институции кои што треба да утврдат. Јакимовски беше присутен цело време во јавноста, беше присутен во Македонија, делата се од 2012, не само присутен, него и медиумски активен, така да не гледам причина зашто би имала некаква си одговорност или па некој би зборал толку гласно ако има некаква позадина или некоја дамка.